Основното училиште Никола Карев од Радовиш успешно заврши уште една учебна година, со многу успеси кои учениците ги постигнаа на различните натпревари на кои учествуваа. Како што истакна директорката Стоја Митревска, горди се што учениците успешно го претставиле училиштето не само во општина Радовиш, туку и на државно ниво. Така, оваа учебна година од нашето училиште голем број на ученици учествуваа во сите натпревари, почнувајќи од најниското ниво и ги поминаа сите фази од општински, регионален и државен. Јас сакам да им се заблагодарам јавно на сите и ученици и наставници кои што многу успешно работеа и успешно го претставија, афирмираа нашето училиште насекаде во општината, па и пошироко. Оваа година училиштето имаше најголемо учество на државни натпревари, рече директорката. Таа особено ги истакна постигнатите резултати на натпреварите по математика, на кои учениците успеале да стигнат и до Олимпијада. Како едни од поважните успеси на државно ниво ги издвои и освоеното второ место по математика, природни науки второ и трето место, хемија второ место, биологија второ и трето, географија трето место и други. Митревска рече дека се среќни за овој успех. Значи, оваа година веќе го достигнавме врвот со учество на државни натпревари, но и со резултати, односно освоени места од државните натпревари, на кои што сите вработени и јас сме многу горди и среќни. Нашите желби за успеси понатаму се големи и продолжуваме на патот кој го зацртавме. Уште еднаш ќе кажам дека оваа година го постигнавме врвот во овие години, гледајќи ги сите наназад, и мислиме дека ќе продолжиме уште поуспешно и понатаму. Учебната година ќе трае до 9 јуни, а учениците се подготвуваат за екстерното полагање и според Митревска ќе постапуваат според насоките на Министерството за образование.